Штипјанецот Фадил Назифов, кој настапи на голем меѓународен пеливански турнир во Германија, е прогласен за најдобар странски пеливан. Тој го освои првото место во категорија до 130 килограми. На овој турнир учество зема над 60 натпреварувачи од повеќе држави од Европа, а за Назифов ова е голем успех и поттик да продолжи уште подобро во иднина. Имаше многу јаки борби, имаше, меѓутоа со најдобрите Исмаил Балабан, Али Ѓурбис, Јусуфџан Зебек. Мој противник беше Турчин и ме бираа за најдобар борач. Назифов и во иднина ќе учествува на вакви силни натпревари, а веќе утре ќе земе учество на пеливански турнир во Струмичко. Да, да, може, меѓутоа му се благодарам на брат ми, исто и он е пеливан. На Џан Назифов. Ќе биде јак силен турнир, од Турција ќе имам противници, у село Пресениково, Струмица. Пред заминувањето во Марл, Германија, Назифов за М-нет истакна дека за него е голема чест да се натпреварува со вакви големи светски имиња кога е во прашање овој спорт, кој како спорт е близок до борењето слободен стил. Назифов беше пречекан во Штип, за што ги доби и првите честитки за неговиот голем успех. И гордост голема е за нашиот Штип, за нашиот град, како да презентираме Македонија во Германија на еден таков настан, каде што нашиот борец Фадил Назифов го освои местото како најдобар млад борец во таа и ја добива шансата да биде учесник во Киркпынар, каде тоа се одбележува светски турнир во пеливани. И многу сме горди за ова што нашиот Фадил ја претставува целата Македонија. Нека е вечна Македонија и нека вечни се нашите борци. Младиот Назифов силно мотивиран, утре заминува на нов пеливански турнир во струмичкото село Просениково.